Општина Кочани доби максимална поддршка од програмата Општинско корисна работа од септември. Вкупно 24 лица ќе бидат вклучени во шест различни активности. Во првиот проект поддршка ќе бидат вклучени тројца образовни асистенти во средно образование, осум негователи на деца во градинка, тројца лични асистенти, негователи за лица болни од Алцхајмер, мултиплекс склероза и деменција, две лица како дел од тим за психосоцијална поддршка и уште две лица, даватели на услуги во Центарот за донации. UNDP ги поддржа сите побарани лица. Вториот проект Нега вклучува шест лица како негователи на лица со попреченост и е со целосна поддршка од Швајцарската агенција за развој, а даватели на услуги се Роми и лица со попреченост. Стручните служби известуваат дека новина во општинско корисна работа од оваа година е што необучените даватели на услуги треба да ја поминат обуката во рок од 3 месеци. Таа ќе биде овозможена и платена преку програмата, а веќе обучените ќе работат 9 наместо 6 месеци. Огласите за работно ангажирање ќе бидат објавени на 3 август, а обуката, односно работата, ќе почне од 1 септември. Општина Кочани осма година е дел од програмата Општинско корисна работа, преку која се испорачуваат услуги за илјадници корисници од различни целни групи. Програмата е финансирана од UNDP, а поддржана од Министерството за труд и социјална политика и Агенцијата за вработување.